Во време кога граѓанските организации во својата работа сѐ повеќе се потпираат на вештачката интелигенција, сајбер безбедноста станува сѐ поважна. Кога користите ВИ алатки, треба да внимавате што внесувате како податоци и како ги користите. Кога користите ВИ алатки, многу е важно да не внесувате премногу лични или чувствителни информации во промптовите. На пример, ако алатката ви помага со анализа на податоци за вашата заедница, избегнувајте внесување на целосни имиња, адреси или други приватни информации. Неколку едноставни правила. Користете силни лозинки за вашите профили и внимавајте какви информации внесувате. Исто така, проверете дали ВИ алатката е доверлива и дали има јасни политики за заштита на податоците. Запомнете, кога комуницирате со вештачката интелигенција, ограничете ги деталите што се чувствителни. На пример, не внесувајте телефонски броеви или финансиски информации. Оваа едноставна практика значително ја зголемува безбедноста на податоците. Сајбер безбедноста во вештачката интелигенција е едноставна, но бара внимание. Со одговорно користење на промптовите и внимавање за тоа какви информации внесувате, можете да ја искористите моќта на ВИ без компромитирање на безбедноста. Запомнете, малите чекори прават голема разлика во сигурноста и безбедноста со ВИ.